Помилување само по правосилност на пресуда, аболицијата практично се укинува. Ова го предвидува новиот закон за помилување, кој се уште во изработка во рамки на работната група. Експертите се едногласни дека треба да се стави крај на дебатите, посебно по 2016-та, кога тогашниот председател Ѓорги Иванов аболицираше 56 лица за кои се ја отвори постапки. Работната група и Министерството за правда и претседателот на државата на крајот се одлучи да помилување може да се даде само по правосилна пресуда, односно да не може да се даде помилување пред правосилноста на пресудата, нити во фазата на истрагата, ниту во фазата на судењето до правосилноста на пресудата. Што нема службено помилување по службена должност, нема ни рокови. А мислам дека сите сме согласни во насока на тоа дека нема основ за помилување по службена должност, затоа што тоа е, повторувам, лично право на осуденото лице. Дел од членовите на работната група сметаа дека со сегашниот текст се отвора можност за корупција. Поранешната министерка Рената Дескоска вели дека точно треба да се утврди надлежноста на Министерството за правда во постапката за помилување. Овдека апсолутно не е јасно од оваа дикција на членот дали Министерството за правда ќе даде препорака до председателот за дали лицето треба да се помилува или не. Значи, дадени се содржини, ставено е тука стручна оценка на лични својства, ама препораката е недостасува. Ните е регулирано дека дава, ниту дека не дава. Ограничување за кои кривични дела ќе се дава помилување нема, но се очекува дека кај шефот на државата ќе надвладае моралот и нема да помилува сторители на тешки кривични дела.